Вдруженијето за модерна трговија, кое го обединува мнозинството хипермаркети за прехранбени производи во земјата, го повика председателот Румен Радев да стави вето на ограничувањето од 15% на доплатата за леб, што е изгласа Националното собрание. Новата регулатива беше изненадувачки наметната од пратениците на последниот работен ден на парламентот пред да се распушти за избори. Максималната трговска ознака од 15% беше изгласана директно во второто читање на предлог законот и се очекува да важи за главните видови леб, бел, добруджа и тип. Пишува сега БГ News.